Со вчерашниот бараш помеѓу Скопје и Вардар и официјално заврши сезоната во првата македонска фудбалска лига, а со тоа се познати и сите екипи кои ќе се надпреваруваат во фудбалската елита следната сезона. Од првата лига директно испадна Победа, а во баражот испадна и Скопје. Па така во следната сезона ќе играат Струга Трим Лум, Шкупи, Шкендија, Силекс, Брегалница, Македонија Ѓорче Петров, Тиквеш, Работнички, Академија Пандев, Повратникот по една деценија Гостивар, Вардар кој преку баражот се врати по две години во прва лига, како и новоилијата Воска Спорт, која по прв пат ке игра во првата македонска фудбалска лига. На 28 мај ќе се одиграат баражите за втората лига, со што и тука ќе бидат познати сите екипи кои ќе се надпреваруваат во следната сезона 2023-2024.